Феснаат по неколку негативни работи. Кога ви кажав, немојте само да ме тепате, ве гледам, се ме потсетија, тука викаат, пази, Ландов, седи мирен. Добро, ајде. Тепач ли сте, Курто, додуша? Епа, да сум бил тепач, бидејќи другачие ќе ме перцепираа таму кај што живеам, знаете. Те видете, сепак сум маж. И ја имам емоции, жив човек сум. Живеам во Шуто Оризари. Шуто Оризари е населба каде што не можеш да бидеш скроз мек и да водиш цела општина. Значи, мора да знаеш и да се спротивставиш на одредени. Не да тепаш. Не да тепаш, збориме за спротивставување, сега не реков тепање. Ама вие имате дело кај што сте осуден за тепање на ромскиот бал. На ромскиот бал. И тоа ти е погрешна информација. Немате, не сте осуден. На ромски бал се неам никогаш тепано. Демир Исмаил, каде го натепавте во афекте? Не беше тепање тоа, бе. Вие признавте вина за тепање? Признав вина заради други причини. Кои? Сега ние дојдовме дека да си седиме, се гледаме, се смешкаме ако сакате, мислам, не знам. Добро, ама не беше тепање. Кои се другите причини? Еве, бидете искрен пред целата јавност. Верувам ќе добиете гласачи плюс. Не, види, не дојдов тука за да добијам гласачи плюс. Дојдов туку да изгубите. Чисто, чисто да учествувам во твојата емисија, ми беше задоволство да се случува нешто. Е, па добро, еве задоволство за да ми биде и мене, докажете ми зошто признавте вина ако не сте виновен. Затоа што тој што тврди дека бил тепан, ќе бил задоволен со тоа ако јас кажев дека, еве, признавам вина. А вие сте како златната рипка, па исполнувате желби.